Значи, како што рековме, емисија заедно на Европско, секој ден од 11 до 13 часот. Имаме вести од Европското првенство, коментари, изјави, анализи, се и се што се врти по медиумиве, тука и во странство, во врска со настапите во втората фаза од Европското првенство, каде што се две групи по 6 екипи. Меѓутоа, исто така, имаме и гости постојано во нашето студио за денеска, предмалку најавив од околу, а сега точно ќе кажам, тука до мене во студиово е Кристијан Илиевски, поранешен репрезентативец на Македонија, член на повеќе клубови, од кои најважно за нас е во матичниот Тутунски комбинат. Добар ден, добро ни дојде во студиото. Вас би ви посакал добар ден. На слушателите и на гледачите од Радио Пела бим ги честител празниците и бим посакал остварување на сите желби во новата година. Да, се најдобро, прво здравје и се друго за сите во новава година, 2022 веќе. Пред се здравје и да бидеме со добра мисла. Да. Секогаш расположени и ведри, а јас Илиевски ве познавам уште од дете и знам дека секогаш весел, секогаш расположен, со ведар дух, така ве паметам и така и денес. Апсолутно, колега Илиевски, па и некогаш смислата на животот е да бидеме расположени, насмеани и да живееме со полни гради. Да, да. И да гледаме ведрата страна од животот, а една ведра страна од животот е и ракометот. Јас би рекол дека ракометот не само што е ведра страна, туку е една огромна љубов, туку е една прекрасно помината младост. Јас би рекол дека ракометот е спорт на витезите и со полно срце и со радост ја прифатив вашата понуда денес да гостувам во вашето радио. Јас предходно кажав дека ќе зборуваме за Европско првенство, но тоа е само повод да се сретниме, а инаку зборуваме и пошироко за ракометот. Господин Илиевски, ќе зборуваме и пошироко за ракометот. Денес ќе си разговараме за се што ќе посакате. Па и јас ќе кажам нешто што ми лежи на душата во однос на ракометот. Се што е од срце кажано се е најубаво. Предмалку јас кажав дека вашата кариера може да се каже само со една синтагма, тоа е од партизан до партизан. Ајде да опоясниме на нашиве гледачи кои го следат ракометов, а и оние помладите кои првпат слушаат за ова, што би значило тоа од партизан почеток и партизан крај. Од партизан до партизан. Во прв момент ќе се навратам на некоја далечна година, кога бев тинеджер и кога затропав на вратата на првиот тим на тогашниот Тутунски комбинат, можам да кажам ракометен гигант. И во едни од првите мои дебија баш ни гостуваше Белградски партизан. Белградски партизан од секогаш бил моја инспирација, затоа што јас, не би рекол потајно, секогаш ми бил клуб за кого сум навивал, па таа ноќ имав посебна инспирација, како не се сечам 16 или 17 годишно момче, постигнав некои круцијални голови, тој надпревар, се сеќавам и сега, како да беше вчера, и на мојата среќа и немаше крај. Го победивме Белградски партизан, кој во тоа време беше многу сериозна екипа. Знаете, играчите на партизан секогаш биле покорпулентни, повисоки. Тоа е жале од главниот град на тогашната држава. И повторно ќе повторам дека и со и ден денес со радост се сеќавам на тие моменти. Јас само тука да забележам дека во Весникот Народен глас уште се во сеќавање ми е тој наслов, чинам дека од покојниот Данчо Трајковски беше текстот каде што со големи букви пишуваше
вечер на Кристијан Илиевски. На младиот 16 или 17 годишен во тоа време, значи 87-ма може би година, 87. А Партизан секој се бореше за да влези во таа прва елитна југословенска лига, значи во спортската сала Македонија беше. Во спортската сала Македонија се одржа овај надпревар. Во токашен тутунски комбинат, затоа што имаше голем обем на тутунопроизводители, т.е. голем број на тутунопроизводители, тогашната универзална сала ја користеа како магазин, па затоа ние првенствените надпревари ги игравме во сала Македонија. Замислете во тие времења како би изгледало еден ваков наслов, да не го повторувам кој вие го спомнавте, за еден тинеджер, за едно момче кое зачекорува прв пат во водите на ракометот, и како тоа, со каква радост ми причинувал тој наслов, и едноставно со каква гордост јас сум излегувал во Прилепската чаршија пред прилепските љубители на ракометот. Воедно сега ја користам приликата да ги поздравам сите влюбеници во ракометот и сите љубители на спортот во нашиот град. Дали може да се опише со зборови тој интерес на прилепчаните покрај за фудбалот и за ракометот, како тие два омилени спорта што се во градов и тогаш, па верувам дека и сега. Но за тогаш зборуваме. Вие излегувате на загревање, а цела сала станува како да сте постигнале веќе победа. Така одушевена од вашето појавување на терен со тие убави дресови, жолти, портокалови, некогаш? Господин Игески, еден спорт во кој сум голем влюбеник е фудбалот. Значи, неделата била предодредена за фудбалот. Луѓето некогаш порано си иделе од излет само да ја следат Прилепска победа како спортска икона на нашиот град. Некогаш и ги занемарувале и секојдневните обврски околу унижењето на Тутун, бидејќи ние сме град на Тутунот, за да ја гледат Прилепска победа во недела. Но сабота на вечер секогаш била предодредена за ракометот. Вие напомнавте дека салата уште кога излегувавме на загревање била полна. Но јас не можам повторно да ви опишам со зборови со каква енергија ние излегувавме и кога ќе ја видевме универзална сала, една од најубавите тогашни сали во таа бивша држава, ако не и во Европа, со каква енергија излегувавме кога ќе ја видевме полна како грозје. Па мислам дека не 100%, дека го дававме својот целосен максимум, тоа ракометната прилепска публика знаеше или знае да го цени, затоа што добро го разбира ракометот, знае да ги цени и крвавите колена, и борба за секоја топка, тагување за секој непостигнат гол. Но да се навратам на онај момент кога ние излегувавме и ја почувствувавме целата таа енергија и онај тропот на трибините во самата универзална сала. Сакам да се навратам и на нешто друго. Го спомнавме Белградски Партизан, ја ви кажав дека сум фан негов и ги спомнавме убавите работи. Бидејќи новијавте за Партизан, добро? Како тоа влијаеше кај вас да го победиш тој што го сакаш? Уште помотивирачки. Некаде во подсвеста го имаш грбот на Партизан, бидејќи во тоа време беше стварно сериозно спортско друштво. И се сеќавам и на некои мои соиграчи, после ќе ви откривам еден друг соиграч во на еден друг напревар со каква мотивација влегувавме да играме со Белградски Партизан. Значи, кога ќе ми дозволите, јас ќе ви објаснам зошто од Партизан до Партизан. Може би тоа е некоја Божја црта, тој клуб за кого најваш да почне со него, да заврши со него. Па, сите имаме некои Божји некои Божји патишта и ете,
моја судбина... Сигурно не е нешто случајно. Ништо не е случајно во животот и ние спортистите, јас така се дефинирам и така се чувствувам, знаеме дека ништо не е случајно. Е сега, бидејќи ги спомнав убавите работи, сега ќе се навратам не на Вартоломејска ноќ. Јас така ја доживував тогаш, кога во купот на европските куп победници, нас, како противник, жребката, сакаше така, ни се падна Прилепски, се извинувам, Белградски партизан. Прилепски, Тутунски комбинати, Белградски партизан. Добро се сеќавам дека пред надпреварот повеќе од 1000 гледачи остана надвор, немаше билети за да влезат, преполна беше универзалната сала. За жал, ние првиот надпревар го изгубивме 7 разлика, но мотивирачки, сега ќе ви го откријам и тој момент, на голот кај нас, на нашиот гол, бранеше Данило Брестовац, поранешниот селектор. И на загревање, тој знаеше дека сум ја фан на Белград и сега дословно ќе ви кажам на брате, вели, овие мораме да ги победиме. Тој бранеше фантастично, феноменално. Сите игравме добро. Некаде околу 50-тата минута, бидејќи ми е во лоши спомени, јас не сум го гледал тој надпревар уште еднаш, само онака од блесоци во подсвеста, некаде 53-та минута, мислам дека Орди Илијевски даде гол кој беше антологиски, некако топката влезе во голот и ние имавме 8 разлик. Бевме пред пласман во наредното коло, т.е. Партизан бреше пред елиминација. Не се сложувам дека тој надпревар го играв лошо, напротив, го играв добро, но имаше една контра или полуконтра, која во денешни услови мислам дека сепак судите би свирнале и досудиле пенал. Јас тој момент, во тој момент шутнав некаде топката, се одби од натрешниот дел на стативата, јас не постигнав гол. Тој надпревар, после тој надпревар долго време размислував и ги барав причините зошто се случило тоа така, и едноставно влијаеше многу врз по натамошниот тек на мојата кариера, тоест некако како да изгубив елан и желба за понатамошно докажување и едноставно не ми беше добро. Да, аз го спомнавте тој надпревар, овде бишува над 2500 гледачи, судиите од Словенија, девајцата словенци, исто делегатот од овие простори од Босна и Херцеговина. Меѓутоа, составот, еве да кажеме, за Тутунски комбинат, Чупарковски и Брестовац голмани. Брестовац дури 18 одбранети удари. Феноменално. Плюс 4 седмерци. Не може да го одам да дадам. 22 одбрани. Феноменално. И плачевме, после на преврат плачевме. Посебно ми беше криво за него. Исто че напоменам, голем фан на Партизан. И до ден денес, кога ќе се чујаме по телефон, некоја ќе разговарам и за Партизан, но не и за овај надпревар. Со кого разговарате? Разговарам со Брестовац. Со Брестовац. Некогаш и ден денес, кога ќе ме сретнат луѓето, ми го посочуват овај надпревар. Да, тој надпревар. Ако имате тука составот, може би да видите и кој колку голови постигне. Еве, Нешковски, еден гол, Танецки, Стојкович, потоа Колев, Трајковски, Орде Илијевски 4 гола, Кузмановски, Горан Кузмановски по овој надпревар замина во странство. Мислам дека прво во Италија беше Горан Кузмановски таа. Така, така. Значи 3 гола на Кузмановски, Кристијан Илијевски 6 гола. Повторно ќе ви речам, јас воопшто не играв лошо, но се памти моментот кога сум промашил ситуација која не сум бил на нивото на да го исполнам нештото или пак желбите на тогашната 2500 публика. Само тој гол недостасуваше. Недостасуваше, значи, за да ние се пласираме. Та, во овие времиња, мислам дека судите би досудиле, ќе се навратам на словенските суди. Судеа добро, но имаше еден момент кога Маријан Колев доби исклучување два пати по два пати. Нешто ми приговори, мислам дека многу ригорозно. Црвен картон во 60-тата минута. Престрого.
престрого го исклучија и ние моравме да играме со еден играч помалце 4 минути. Тогашните правила беа така. Значи, уште настапија Шоковски, станува збор за Боро Шоковски. Абсолютно, доаѓен на Давор Шоковски настапува. На ракометната игра. И Страшо Илиевски, 4 гола. Да кажеме, Виртуоз. Да не заборавиме, крилата беа Страшо Илиевски и Кристијан Илиевски, вие на левата страна. Јас како левокрилен нападач, на левбек Боро Шоковски, диригент и незаменлив покоен Миленешковски, десенбек Стојковиќ, десно крило Страш Илиевски и пивотмен Орд Илиевски. Одејлиовски, повеќето одавде играли из репутацијата на Македонија. Со целосна почит на останатите кои не ги спомнав, кои биле во тој состав. Сигурно заслужиле и затоа биле неслучајно во составот меѓу овие... Тренер, со жалење, неодамна починатиот Радомир Костич. Радомир Костич. Врвен интелектуалец и познавач на ракометната игра. Да, некогашен голман на репутацијата на Југославија. Некогашен репрезентативен голман на тогашна Југославија. Светска велесила. А тогаш да си во тој состав, значи треба да си сепак врвен. Што ќе ни кажете, осеќавање Радомир Костич, какви тренинзи имаше, што беше карактеристика негова? Имам еден збор за Радомир Костич, тоа е мангуп. Знаеше од нас да го извлечи најдоброто, најпозитивното. Точно знаеш кога ни се тренира, кога не сме волни за тренинг, кога сме расположени, кој збор треба да го употреби за да не мотивира. Тренинзите во тогашно време му беа одлично организирани. Во секој момент тој ни кажуваше зошто нештото го работиме. Ова го работиме заради тоа, тоа и тоа. И беше привилегија и имавме привилегија да работиме со таков стратег. Значи, една психологија во неговата работа? Голема психологија. Па мислам дека тој и дипломиран психолог, или не можам да се сетам сега неговата диплома, како гласеше, но неговото доаѓање во Прилеп многу позитивно влијаеше врз понатамошната кариера на моите соиграчи, т.е. на сите нас. Актерите. Зборуваме за многу публика, а младиве генерации дали ќе поверуваат дека многу публика, но со платени влезници. Ем плаќаат влезница, ем сакаат да бидат присутни таму во најголем број. Повеќе од колку што има капацитет салата. Сега ќе ви кажаме... И универзалната и спортска сала Македонија. Сега ќе ви кажаме на реченица од една икона ракометна. Десенбек Песе Велјановски Стипе и понатамошен потоа беше и тренер. Тој ми вели: Кристијан, јас не сум играл пред празни трибини. Ја не знам како е тоа да играш пред празни трибини. За среќа, и јас не памтам да сум играл пред празни трибини. Како што ви реков, задоволство беше да се дојди во салата, универзалната сала. Таа е универзална сала на Тутунски комбинат и да се следи ракометен надпревар. Од едната страна, со најпол ентузијазм, беа навивачите, така наречените мајмуни. Тогаш имаше една група и Маркови внуци, од една страна. Тоа беше громогласно и дефинитивно нашиот осми играч. Едноставно не можеш да изгубиш. Кога ти ќе излезиш пред таква атмосфера, не можеш да изгубиш. Јас имав привилегија да бидам и капитен еден период. Тоа е нирвана. Стварно, немам зборови да ви опишам како еден спортист тоа го доживува. Не сум играл пред празни трибини и еден ден, најголема желба ми е овие генерации, идните исто, да има таков интерес за ракометот и да играат пред полни трибини. А што да се каже за овој момент? Се сеќам кога игравте не во универзална, универзална беше вашиот дом, меѓутоа некогаш поради оние причини кои ги кажав, причините на самата фирма Тутунски комбинат, компанијата одлучуваше салата да ја претвори во магазински простор. Така? Тогаш моравте вие
И среќа беше што има уште една сала прилеп. Се исклучиво модерен објект во тогашно време, сала Македонија, беше прекрасен објект, ако е сала универзална храм на ракометот и поголем објект. Таму имавме 4000 публика. Да. Јас ќе се навратам повторно на еден надпревар на кој јас не сум видел повеќе публика во една сала, но за жал тој ден салата изгоре. Игравме со Битолски Пелистер за шампионската титула кога изгоре. Јас не сум видел. Не сум видел повеќе луѓе во еден спортски објект. И оние влезови кои беа дозволени, тие беа полни со публика. Беше прекрасно. Атмосферата како на како во Буенос Айрес, како на Бајадера. Стадион во Бајадера. Може би со тој натпревар се означи крајот на таа сала како спортски избинувања. Од тогаш наваму не сеќам некој голем спектакл. Жал, јас не би можел сега да ви кажам по натамошниот след на настаните и што се случи со таа сала, која понатаму и до ден денес нема технички прием. Жалосно. Да, сакам да се навратам на еден момент. Цело време зборуваме и за публиката Прилепска. Кога игравте во спортската сала Македонија, беше зима и беше толку студено, минус не знам колку степени, сето мраз по улиците, ветар, тоа значи некои услови невозможни, неиздржливи, и вие играте таму, но како двојна програма беше, прво игра женските во таа втора Југословенска лига, а потоа вие исто во втората Југословенска лига, машката екипа. Таа двојна програма. Е, сега, во такво невреме, кој ќе прогнозира дека салата може да се исполни, бидејќи од дома не се излегуваше. Но, таму, пред почетокот на женскиот меч на Тутунски комбинат, сета сала преполна и внатре, и секој сака и однадвор да влези, но толку е капацитетот. Колку стојат, отприлика толку и колку седат, толку отприлика и стојат гледачи. И пак да потенцирам, секој со платена влезница не е прашува ни колку е влезницата, сака да биде дел од тој настан, од тоа доживување. Сега сакам да ви кажам нешто од моје гледиште. Во воведот на оваа емисија, водителот спомна дека температурите се минусни и не е битно. Ако беше температурата над минус 8, во самата сала Македонија беше минус 10. Но, господин Игески, нас срцата ни беа топли. Верувајте, желбата на гледачите беше да си платат билет, со тој платен билет да помогнат на ракометниот клуб, колку толку. Со самото плаќање станувате дел од екипата, дел од раководството. И во, се чувствува како да дал собствен придонес кон изградбата на една многу добра институција, ракометниот клуб Тутунски комбинат, жени и мажи, сепак беше една ракометна институција која беше почитувана на сите тие бивши југословенски простори. Да се навратам. Срцата ни беа топли, љубовта ни беше огромна спрема ракометот. Истото, ние ја чувствувавме таа енергија исто од публиката. Не можам да ги заборавам. И до ден денес точно знам некои луѓе на кои места седеа. И во универзална сала, и во сала Македонија. Со една таква симбиоза на љубов и на страст спрема ракометот, не може да не се роди исклучиво добар надпревар на кој се радувавме на сите победи, искрено тагувавме кога ќе загубевме од некој подобар, и сонака со сета се сеќавам на тие убави времиња. Велат старите добри времиња, но овие стварно беа добри времиња. Јас искрено не се сеќавам кога сте загубиле на домашен терен. Сигурно имало и такви моменти. Може би се случило некогаш. На тие дерби. Спортот е таков, затоа е интересен. Да. Некогаш дозволува да победи послабиот, некогаш едноставно не оди и немаш свој ден, затоа е спортот интересен. Како го поднесувавте, например, лошиот ден? Лошиот ден... Што се случува тогаш? Врзани се раце? Тогаш се случува... Лошиот ден...
имаш, имате некоја непријатна, непријатно чувство и гледате дека ништо не ви оди од рака, ги гледате лицата на своите соиграчи и пречувствувате дека не е нешто на добро, едноставно се трудите, давате се од себе, но противникот е поспецифичен, сега ова е веќе наука околу тактичко-технички ситуации, чувствувате дека и противникот е понезгоден, некоја екипа повеќе бележи, може би некој голман, сега се сеќавам, некој повеќе бележи, некој ви е понезгоден во смисла на, на она како ве чита околу ударите, околу ударите на голот и тоа е нешто кога чувствувате дека лебди нешто непријатно, но полоши се моментите кога ќе го загубите над преварот. Тога се чувствувавме сите лошо, едноставно не беше пријатно да излеземе во градската чаршија. Се чувствуваш потиштено и усрамено. Тоа е она совест која ја имавме. Бевме големи во поразот. Ние не бевме вообразени и така натаму, баш бевме онака, ти сите мои соиграчи, бевме скромни и големи и во победата. Но, кога ќе се случеше пораз, многу редко, можам да признам, наставно бевме засрамени и потиштени. Може би тој ден не беше, не требаше да се излези во градската чаршија. Да, може би чекавте до следната победа, па да излезите како што треба. Апсолутно. После следното коло. После следното коло, кога ќе се рехабилитираш, можеш да излезеш насмеан и да се поздравиш со сограѓаните, онака како што треба. А тие секогаш ќе те дирнат за како беше ваму, како беше таму, зошто ова, зошто она. Едноставно, градот дишеше, во, како што кажа, во сабота и предпладне, пред некој дерби, например, градот дишеше заедно со ракометот. Сега се прават анализи и многу лесно е со ова технологија, се гледаат видеа од противникот, па сега крилото знае голманот каде е фаќа топки, дали горе, долу, лево, десно. Многу лесно е со овие видеа, меѓутоа во тоа време немаше видеа. Како вие, како вие правевте анализа? Многу е лесно со тие видеа, но јас и до ден денес ова го немам зборувано, никогаш не сум бил поканет, нити сум доволно сега компетентен за некој модерен ракомет, но мислам дека е тоа утопија. Во тој момент, кога јас шутирам и знам кој е на голот, во тој момент некаде таа спортска интелигенција доаѓа до израз и тогаш ти го правиш она што го правиш, што мислиш дека тогаш е најдобро. Не дека јас предодредено знам голманот кај ќе оди, па јас сега да бирам некој агол и така натаму, верувам дека истото се случува и со голманот, тој според некој интуитивно сите реагираме. И тоа на крајот кога го гледа гледачот е целосна уметност. Но со ова денешна напредна технологија се е полесно и во времето кога јас бев активен играч, имаше видеоснимки, ги гледавме, ги анализиравме, но се беше поинаку кога ќе истрчавме на терен. Значи се работи за реакција во дел од секундата, некоја стотинка. Точно, точно. Со, ние велиме, со ладна глава и жешко срце. Тогаш е малку полесно. Илиевски, уште нешто, извинете овде, уште нешто сакав да напоменам. Околу овие видео прегледувања на судиската двојка, мислам дека е исправно и дека е многу полесно да се донесе одлука. Значи тоа е вар систем зборува. Тоа вар систем. Во тоа време кога игравме ние, судите не можеа се да видат или некогаш не сакаја баш се да видат и беше малку потешко. Посебно бидејќи јас сум заљубен во левокрилната позиција, сега да играш да си крилен напаѓач, ајде, или одбрана, сега е вистинска вистинско уживање. Ги немаш оние фаули кои некогаш не ги гледа или не ги судеа судите, а сега се неминовно 7 метри. Дали тоа значи дека сега по-чист ракомет се игра? Не би рекол. Не би рекол, мислам дека... Или поправено суде? Србите имат еден збор маштовитост, ние велиме
ние велиме, ајде, ќе го заменам со волшебност. Денес ракометот креативност некоја. Ви благодарам многу. Да, тогаш некако како да бевме покреативни, бидејќи денешниот ракомет се базира врз цврстина, тотална физичка подготвеност, ако не си подготвен повеќе не стапнуваме на теренот. Исто натрчување, она екипа која ќе го натрча другиот има поголеми шанси да победи, но без креативност го нема на флуид, ја нема убавината на ракометната игра. Значи, тогаш, иако побавен ракомет изгледаше во... Иако изгледаше побавен ракомет, луѓето беа одушевени. Постулатите, но луѓето точно знаја зашто идат во на ракометните надпревари. Мислам дека, како што рековме, имаше поголема креативност, се играше малце побавно, но повеќе со глава. Тоа сакав да кажам. Убавината пред се. Убавината за она за кои ние рековме. Идиме на ракометните правилни, тагуваме, се радуваме и ние исполнува душата. Покрај во Тутунски комбинат, уште неколку клубови ве побара, вие прифативте поканата. Како одеше тој трансфер тогаш? Имаше некој менаджери? Со тешко срце, немаше менаджери. Како млад човек, знаете, се отиснувате некаде, ама немате јасна. Немате јасна визија, но сепак мислите дека ако ја напуштите средината, ќе биде добро за вас, и јас мислам дека беше добро за мен. Еве, например, во Ресен Јафа Промет, тоа што се викаше клубот. Јафа Промет... Јафа беше Промет, прво излегување на двор? Не, не ќе ви кажам за првите излегувања, но сакам нешто да зборувам и за Јафа Промет. Во Јафа Промет дојдов како играч од Вардар. Со една единствена цел да бидеме шампиони. Јас во својата кариера имам една шампионска титула со Јафа Промет и еден шампионски куп, тоест освоен куп со Тутунски комбинат Прилеп. Кога дојдов во Јафа Промет, ја остваривме идејата и желбата, бевме шампиони, но многу е поинтересно што Јафа Промет беше првиот клуб од Македонија кој играл во Лигата на шампиони. Не знаете какво чувство е кога првпат играте во организиран систем на такмичење кој се вика Лига на шампиони. Во нашата група беа првакот на Германија Лемго, првакот на Чешка Капот Зубри, така се викаше, и првакот на Унгарија Веспрем. Овој кој денес го гледам. Четири тима. Мислам дека бевме трети, дека не победи Веспрем во Ресен. Тогаш на преварите се разбира Јафа Промет играше во Ресен и тоа беше за мене едно стварно големо искуство. Прекрасно. Но секако еден клуб од мало место, но голем, многу голем клуб, секде е респектиран. Овде како гостуваше Јафа Промет, преполна салата беше, како да гостува, да речеме, голема екипа. Бидејќи денес го обравме денот да зборуваме на пошироки теми, јас ќе ве подсетам дека Јафа Промет беше клуб од 12 играчи кои сите бевме од негде дојдени. Но од Ресен немаше ни еден? Немаше ни еден. Имаше украинци, имаше срби, имаше хрват, имаше од Битола, имаше од Прилеп, имаше од Соготи, од секаде, но од Ресен... Само собственикот беше. Само собственикот кој секоја му чест беше од Ресен. Кој знаеш што сака. Значи, буџетот на клубот дозволуваше да купува играч. Во тој момент буџетот на клубот и љубовта на собственикот на клубот беше огромна. Беше од Ресе. Сакав друго нешто да напоменам и сум и го застапувам таа идеја. Политиката на Тутунски комбинат е тогаш кога јас бев активен учесник, кога активно се занимав со ракомет, кога бев ракометар, сршта костурот на екипата да бидат прилепчани. Кога јас би дошол, сакам да го гледам комшијата, сакам да го гледам нечи син, едноставно, и оние места
на кои не можеме, генерацијски кога излегуваат некогаш на некои места, не може да излези ракометар на ниво на кои се останатите. Например, да речем секогаш, ние со десен бек сме намале левак, после Пеце Велјановски, кој би ни ја завршил работата. Политиката на тогашниот Тутунски гумендат беше костурот на екипата да бидат прилепчани и да се купат двајца квалитетни, но квалитетни играчи, кои се со квалитет или на повисоко ниво, или барем на ниво на квалитет на онај на кој што ние бевме тогаш. И мислам дека е тоа поисправно. И затоа беа тие полни сали, не беше инстант или сурогат екипата, не ја подценувам и Јафа Промет. Сакам да се навратам на моментот дека таа политика на водење на клуб во тогашниот гигант Тутунски комбинат беше сосема исправна. Дали врз на вашата кариера надвор од Прилеп беше баш Јафа Промет или Вардар? Не, сепак Јафа Промет беше како еден врв и зенит, после се врати во Тутунски комбинат. Мојата прва, единствена и најголема љубов. Сум ги сакал и Скопски Вардар, знаете кога играш, да, пред тоа играв по Шевро Куманово. Исто, организирана добра екипа, освојувач на куп, исто игравме во Европа. Каде сум играл во овие екипи, секогаш сме излегувале негде во Европа. Или во купот на ЕХФ, или во купот на освојувачите на купавите. Но мојата... кога се излегува надвор од Прилеп, таму е конкуренцијата многу голема. Како успеавте место да заземете на таа позиција на лево крило. Еве, Јафа Промет, толку купени играчи, 12 купени од страна, и да се фати место, тоа е како да се фати место во некоја репрезентација силна. За жал, нема да се навратам на сегментот кој му недостасуваше на тогашниот Тутунски комбинат. Но, кога јас ќе напуштев домашната средина, тоа е матичниот клуб, кога ќе оде во некој друг клуб, бев гледан со очи дека идам од исклучиво добра школа. Ние во Тутунски комбинат, сега не знам дали Вардар тоа го има, бевме собственици врз универзалната сала. Та беше дел од Тутунскиот комбинат. Ја имавме на располагање 24 сата. Манчестер Юнайтед, не знам дали го имат Олд Трафорд. Имавме собствен превоз, се разбира, во самиот Тутунски комбинат. Имавме и собствен хотел на ривијерата на Охридското езеро, кај што можевме да ги обавуваме оние подготовки. Или зимски, или летни. Е сега, во една таква организација, не може вие да немате и да не излезат квалитетни играчи. Не можете да направите. На секогаш ни недостасуваше, може би затоа си заминав од Прилеп, секогаш ни недостасуваше онај победнички чекор да бидеме шампиони. Тоа многу ми сметаше. Секогаш нешто као втори. Не, но со тек на време и тоа почна се менува, но гигантот Тутунски комбинат како Тутунска индустрија почна да слабее. Да, меѓутоа околу амбициите тоа може би се пролекуваше и порано наназад, ако се вратиме во југословенски рамки, кога Тутунски комбинат може би сметаше дека местото му е доволно во втората лига, а со мала инвестиција можеше лесно да биде прволигаш. Она што не сакам да го кажам и да го спомнам, и повторно не да го спомнам, е амбициозноста на тој клуб. Додека ние ги имавме сите услови, но ја немавме амбицијата да поиграме. Јас и сите ние би имале и прволигашко искуство. За разлика од нас, тоа го препозна Битолски Пелистер. Во тие години кога јас почнував да се занимавам со овој спорт, донесеа неколку еминентни тренери, од кои еден е Костелич, кога дошол тој е татко на светските шампиони, Јаница и Вица Костелич. Нови ветрови, продуховеност, нови методи на работа, тоа го препозна Битолчани и затоа Пелистер долги години играше во таа најквалитетна југословенска лига, а ние секогаш игравме во втора сојузна лига, за жал. Секогаш за прво место... Ја немавме таа амбиција, може би неколку луѓе,
нема ревизија. Или еден човек не застанал и не тропнал, не рекол дека ги имаме финансите, го имаме и квалитетот и дека нас местото ни е во тогашна, во таа најквалитетна југословенска лига. Рамо до рамо, со Загребски Медвешчак, со Загреб, со Колинска Слован, Целје, да не ја заборавам двократниот европски шампион Металопластика Шабац. Пролетер Нафтагас. Пролетер Нафтагас, Зрењан. Таа се серија. Црвена Звезда Белград. Е, во еден момент заборавив да ви кажам дека игравме еден надпревар пријателски со Црвена Звезда од Белград. Тие во саботата гостуваа во Битола, имаа првенствен надпревар, во неделата играа со нас. Изгубија. Од нас изгубија и тоа чесно и глато нака пред полна сала Македонија. Не знам вие дали се сеќавате, господин Игески. Како не се сеќавам? Тоа беше по повод референдумот за самостојна Македонија 91 година, а тогаш Црвена Звезда беше носител на титула, чинам дека беше победник во купот на Југославија тогашна, а предходната сезона мислам дека беше и шампион на Југославија, без разлика или може би обратно, но носител на титула. Носител на титула. И дојде овде како голем фаворит и мислеа тие дека само дојде на еден тренинг собствен, но кога видоа дека... Мислеа дека екипа со ограничени можности, но наидоја на исклучиво добра екипа и го изгубија. Тоа беше многу важно да се види дека Македонија која има референдум за самостојност има што да покаже, да понуди и на спортски план. Кога сме околу самостојноста, да си ја доврша мислата, дојде и тој момент кога Тутунски комбинат беше шампион и се пласиравме во тогашната Прва Југословенска лига. Но, почнаја да беснеат војните, тогашната држава се растури и ние пак останавме да играме на овие простори. Друго што сакам да напоменам е дека во таа екипа, нека ми простат ако грешам и некои други, но таа екипа беше и најдобрата што некогаш Тутунски комбинат ја имал, само че ги потенцирам двајца наводно странци беа битолчани, десен бек играше Абдула Јусифовски, а среден бек за мене еден од најдобрите европски играчи, покоен Боро Чурлевски. Тоа беше екипа која и денес би играла во Европа. Значи, оно што го рековте предходно, тоа што недостасуваше да се доведат тие двајца квалитетни, тогаш се доведоа, меѓутоа во вистинско на вистински места во вистинско време, но во некое погрешно време. Мислам ме разбирате. За погрешно време во смисла околу политичките, на разводот, да. Околу политичките случувања во неспорски некои во тогашната федерација. Влијание, да. Добро, многу кажавме за ваша кариера. Овде јас гледам дека пишува на ЕХФ, дека во ваша кариера покрај Јафа, Промет, која спомнавме, Вардар, Југ, Скопје, спомнат. Тоа беше на залезот од кариерата, кога јас планирав, ја имам таква доблест да отидам кога сум добар. Сакам да напуштам, сакам публиката да ме памти по добро и како добар, и решив нов момент во животот, и да престанам со ракомет, но дојде една многу примамлива понуда од тогашен Југ Зегин. Па тогаш беше спонзор одличен. Тогаш беше одличен спонзор. Тоа беа половина година или една година исто во многу убаво сеќавање. Уште неколку прашања. Главен град, млад. Главниот град сепак е собиралиште на сите, точно, од сите страни, така, квалитетни играчи, во сите спортови. Апсолутно. Нуди многу можности. Не само на полето на спортот, на полето на културата, на музиката. А кога си млад... Се сеќавам на еден момент каде што... Примамливо е. Каде што јас испраќав за редакцијата на вечер, порано беше популарен. Значи, вестниците се продаваа и се купуваа, да, за разлика од денеска. Вие бевте заштитно лице на спортот во тој вестник. И испраќав некоја информација за ракометот на релација дека Тутунски комбинат ќе игра со Вардар и така натаму. Во Вардар настапува прилепчанецот Кристијан Илиевски,
А тогаш се диктираше на дактилографка, не се испечаше вака, немаше компјутери. По телефонски се испечаа тие материјали и дактилографката, како што пишува, јас си диктирам по телефон во Скопје, во вечер. И дактилографката, ја викам, каде што настапува Клепчанец од Кристијан Илиевски во редовите на Вардар, и таа застана и вика, Кристијан Илиевски, па го познавам јас Кристијан Илиевски, како викам, љубител на ракомет на фудбал? Не, воопшто, ама го знам, сите кажуваат за него. Значи, во Скопје, кој е сега може би милионски град, да се истакнеш, тоа е голема работа, за разлика од некој мало место. Не памтам сега, може би, некаков имидж со некакво добро однесување. Некоја комуникација... Некоја комуникација, може би во некоје добро друштво. Така е. Може би на некоја исклучива добра забава и ете така. Да, мене ме изненади, пријатно ме изненади. И така, јас сум сега од вас пријатно изненаден, бидејќи ова прв пат го слушам. Може би место ви кажал, меѓутоа така беше тогаш и јас секогаш кога контактирав со неа и ја прашував како Кристијан Лилјовски таму, што имате информации вам за тоа време, за тие сезони кога настапувате за Вардар. Е, сега уште неколку прашања па да се префрлиме на Европското првенство за кое е емисија посветена. Би сакал, еве, еден момент забележав. Во вашава кариера не сум ве видел, ракометот навистина е еден, како што се вика, борбен машки спорт, нема тука, пардон, не сум ве видел да изреагирате неспортски. Туку секојаш насмен и при губење, и при водство, не памтам некој неспортски гест. Како успеавте така да се воздржите? Што е тука во прашање? Не мора да значи дека во некои судиски одлуки не сум пател во себе или сум се сложувал со секоја одлука на судијата, но пред се тука би го спомнало на домашно воспитување. Покрај домашното воспитување би спомнал околу авторитетите, значи секогаш сум се навикнувал на авторитетите и секогаш сум знаел до кај можам нештата да се ги приуштам или нештото е неприфатливо или недозволливо. Кога станав капитен, т.е. кога ме избраа за капитен, сватив една мудрост, една поука, до тогаш не се обраќаа. Така јас како капитен на судите се обраќав, господине судија, дозволете да ви се обратам, и гледав дека кај нив одма вниманието е многу поинакво и сака да ме слуша и дека е тој свесен за адреналинот кој го имаме сите играчи, дека и тој мора да се прилагоди на сите нас. Може би тоа домашно воспитување или... Тој ваш поглед на спортот. Поглед на спорт. Дека е место дека е како тоа за само спорт. Спорт како за забава. И дека, тие два часа да се помина таму. Ете вие како доблес, некој ми го спомнуваја како мана, како да се нема како желба за победа, ма не е така. Не можам јас со погрдни зборови и со она што не е спортски да се однесувам спрема противникот. Со целосна почит. И спрема делителите на правдата, и спрема противникот. Ете, јас го спомнав тој момент, бидејќи ме интересира секогаш односот на екипата и поединците, за разлика од некој ги интересира само резултатот. Мене резултат не ми е вреден ако е постигнат на нечесен начин, а ми е вреден поразот ако Абсолют. Е постигнат на чесен начин. Абсолют. И да е пораз. Достоинството. Уште млад научив дека препотентноста е мана, а додека супериорноста е доблест. Кога си супериорен, мораш да се однесуваш пак на едно ниво и тоа би сакал да ви го кажам, дека како млад уште тоа го осознав и дека секој моје однесување во себе сум си ги разгледувал и своите понатамошни чекори и она што треба да го кажам и да го зборам.
И уште едно прашање, еве, како ракометар во тие детски и млади години, имавте некоја желба во ракометот? Дали таа желба ви се исполни или нешто повеќе се очекувате? Еве, стигнавте и до репетацијата на Македонија во овие огромна, силни клубови. Огромна ми беше желбата со тутунски комбинат да се напреварувам во првата сојузна југословенска лига. Таму би ги запознал еден од моите идоли, Мили Исакович, Веселин Вујович, би ги запознал, би играл против Пепи Манасков, би играл против Доајени, сега не можам да се сетам. Тоа е моја неостварена желба, апропо на онај разговор што го водевме. И уште една неостварена желба е да учествував на едно вакво европско или светско првенство, каде што би имале забележителен успех, но и тоа не се случи. Јас точно ги знам кои се причините, но сега не е момент и место и не би сакал да разговарам за тоа. Кој е играчот каде што сте настапувале низ овие многу надпревари, кој знае колку се безброј, кој е тој играч што ви оставил впечаток дека е најдобар што сте го виделе непосредно на паркетот? Има ли таков? Ви спомнав дека еден од моите спортски идоли беше Мили Исакович. Вие не памтите, исто среден бек од железничар низ Грубич, исклучиво добар играч. Сите се југословенски. Сите се југословенски, а другите на кои му сум се воодушевувал не се од сферата на ракометот. Беспредметно, ако ви го спомнам, Майкл Джордан, например, како еден од кошарката, спортски кони, кој јас сум голем заљубеник во кошарката. А овде имаше... Би ви го спомнал и Патрик Чавар. Патрик Чавар е лево крило на тогашниот европски првак Загреб. А од лево крилнава позиција, баш од таа каде што вие настапувате? Од јас таму каде што настапувам, Патрик Чавар, Миле Исакович, и во поновите времења, еден имаше Кристијансен, лево крило на Фленсбург. Онака, баш машина човек. Крило со сите нишани. Сега ме подсетите на овие југословенски по возраст и по стари коментари. И растевме во тоа време. Овде во салата Македонија имаше еден турнир трофеј на Југославија и учествуваа многу силни репетации СССР, поранешен Советски сојуз, Југославија, Шпанија и уште неколку други. Се сеќавате ли на тоа? Баш Исакович беше во Југославија. Ако се навраќаме на тие времиња, ќе заклучиме дека сме многу возраст. Го спомнавате Цветковиќ, но јас ќе ве подсетам на еден рекомендар од бившиот сојуз на Советските Социјалистички Републики, Тучкин се викаше. Тучкин. Се сеќавам, да. Не смееме да со целосна почит кон Момир Ранич. Тоа беше пивот. Пивотот, Мирко Башич. Голман. Цветковиќ, Десенбек, Веселин Вујович. Тие се легенди. Да. Имаше едно крило, се викаше Ирфан Смајлагич. Мислам дека е Хрват. Исклучиво добро крило. Некоја Страш Илијски ме подсетјаше на некој. Некоја градба, така крахат или слабичок, но исклучително интелигентен и добар. Преди се. Значи, убави, прекрасни, минати времења, но и сега се... Правихме една компарација, малку ги измешавме времињата, но нека ми простат слушателите, ова го зборував од срце и со душа и со голема љубов за ракомет. Јас сакам малце да се вмешам во разговорот, вака, кога зборувате со толкав голем епитет за тие минати времења, јас во тие минати времења бев само обично дете гледач и секогаш кога моите родители ќе ме однесеа во сала, секогаш ми беше интересно зошто овие крилни играчи кога ќе примат топка и кога ќе се залетаат, обавезно користат некој трик. Или, да кажеме, имаат своја специфика. Кристијан Илиевски, кога ќе земеше топката, сигурно сакаше
да постигне што поефективен гол, ем за публиката, ем за себе. Обично сега крилата користат некој трик, сглоб, удар. Ова е мој ресор. Ќе ви објаснам кога крилото ќе ја прими топката од бекот, тој се наоѓа во еден мртов агол. Ме разбирате што сакам да ви кажам. Но со залет немаме ние прегледност како што има средниот бек, туку ги гледаме првата статива близу и втората малку подалеку, меѓу нив голманот, секогаш врвен, и тука некаде простор, малку некаде, за да шутнеш и да ја провниш некако. Таа е уметноста на крилото. Е сега, за да ја исполниш целта и за да постигнеш гол, мораш да се служиш со такви удари кои не се традиционални, нетрадиционални, туку не се секојдневни. Некои од крилата користат фалширана топка, некои користат суфлист, некои користат брз шут, некои користат прва статива, некои втора. Да ви кажам, најскрено, некојаш мене ми беше омилен лоб. Кога го гледам голман, дека не може да ја стигни, тоа се од блесоци од кошарката. Ако си играли кошарка, точно знаеш кога треба и кај треба да падне топката. Мислам дека делимично ви одговорив на вашето прашање. Да. Ако има нешто, господин Гиевски, нека даде. Па, играчкава кариера, тука некаде ја разгледавме, се подсетивме, но... Зборував за неконвенционални шутови, сега ми текна зборот. Не, они е конвенционални, како што и користат бековите, тоа е стан на дворешна линија. Да, многу од ова се учи, да речам, во ракометните учебници, но нешто може би сами придодавате, свое. Ова се учи некогаш на тренинзи, некогаш што сте виделе, али некогаш она што во тој момент вие мислите дека треба да го направите. И тоа е може би последново е клучното. Па последното е клучно затоа што во моментот можеш да бираш инспиративноста, инвентивноста на играчот. И секогаш се ценеле тие интелигентни и инвентивни играчи кои во даден момент ќе направат потек кој е за воодушевување и она што зашо гледачите идат на спортските натпревари. Покрај играчка кариера, вие имавте и дополнително, да кажам, кариера на член на управа во пак во ракометот, каде или на друг, во друг спорт. Бевте во еден клуб кој се викаше Златен Дап на времето, или може би го смени името предходно. Не е битно, тоа беше пред десетина и повеќе години. Тоа е истиот клуб кој ние го обожаваме, тоа е стариот тутунски комбинат. Тогаш генерален спонзор ни беше Пилевска пиварница и Златен Дап, затоа и ракометниот клуб се викаше Златен Дап, потоа се приименува во Прилеп и денес е РК Прилеп. Со задоволство се сеќавам на тие денови, на тие моменти, кога си од другата страна на линијата. Од едната страна, секогаш, она што сум го обожавал, е да застанам на линијата на играчите. Ги врзуваш патиките, имаш своје работно место, лево крило, и многу е полесно. Но кога си од другата страна, како управа, тогаш мораш да размислуваш и за некои посериозни работи. Значи, се води грижа за сите, се води грижа, не само за сите. Водите грижа и за организацијата на самиот надпревар. Да нешто не недостасува, да биде се во најдобар ред. Значи сите служби имате да правила и прописи и правилници врз кои треба се организира еден надпревар. Во тие моменти размислувате околу буџетот за клубот. Ја правите финансиската конструкција, исклучиво тешка работа во тие времиња и во сега, но во тие времиња беше исклучиво тешка, многу полесно беше кога зад вас финансиски еден тутунски гигант на тутунска индустрија, како што беше акционерското друштво Тутунски комбинат. Во понатамошните години беше потешко да се состави таа финансиска конструкција за нешто да функционира како што треба. И на крајот на криштата вие мора оние појачувања да бидат соодветни и да ги подогодите како што треба, да бидат соодветни на квалитетот на екипата. Тие води се малку по ни се понедостапни, како да кажам. Полесно е кога си играч. Да, мора, меѓутоа мора и некој да го води грижа. Сакам да напоменам дека во минатиот период имав обврски во приватниот живот,
но дека сега повторно стојам на располагање на сегашниот ракометен клуб Прилеп со своето искуство, со својата визија да помогнам на оние на кои му е потребна сега таква помош. Во врска со финансирање, сакам вашиот став, многу мина смета дека треба да биде на товар на државата или на општината, значи финансии општински или во централно ниво. Други смета дека приватниот капитал треба да влезе тука и еден собственик да биде и тој да стави ред во клубот. Трети мислат дека треба некаква комбинација. Што мислите вие за финансирање во сега 2022 година веќе? Моето мислење е дека целта би ги оправдала средствата. Моето мислење е не сублимат една комбинација на се ова што вие го набројавте. Но со составување на една таква финансиска конструкција треба да се има и некој механизам на отчетност и на контрол. Знаете зашто ви спомнав компилација или комбинаторика на се ова што го спомнавте, тоа заедно за сите се вика обшествена одговорност. Ако ние сите имаме обшествена одговорност према спортот, ќе биде многу полесно. Ќе биде многу полесно и во сферата на здравството. Нема да имаме млади на која заболува така лесно, но и ќе имаме клубови кои во кои би излегувале деца со врвен квалитет, сеедно дали е фудбал, ракомет, кошарка, џудо, карате, бејсбол, што и да е. Може би на оваа тема би требало да се организира некоја трибина, некој не сум доволно компетентен, но онај кој ќе разбери за обшествената одговорност, мислам дека ќе знае кај треба да си го најде својот придонес. Секој денар вложен во спортот е добре дојден. Мислам дека се уште се трага по тој модел. Може би нема совршен модел, но да, во соглед на околностите сегашни, да се изнајде начин на финансирање и на ова што рековте вие, отчетност, да се знае каде се трошат тие пари. Механизам на отчетност, така и онај кој вложува во спортот, би спиел мирно. Сега од режијата ми предлагаат една музичка нумера или некоја реклама, може би уште по-добро, па да продолжиме со Европско првенство и така да имаме една завршница. Нека биде така, господине. Идески. Најхрабрите, најјаките, биди и ти, тука сум нас. Запеј на глас, што ќе кажам јас, сите за Македонија, напред шампионе. Мен најдобрите.
Prva je naša site lug, jedan glas. Gledam si te pea, da, navivam i jas. Stanete na noze za najdobite. Dajte se od sebe za najhrabrite. Tuka sme za sve koga šta gi bodri me. Site navivači, jedno ime nosi me. Zvuči me mokro kako simfonija. Jedno ime, jedan narod, da, Makedonija. Значи емисија заедно на Европско од 11 до 13 часот, значи некаде уште 40 минути. Николче, да кажеме дека во теке наградната игра и ќе можат да се вклучуваат нашите слушатели. Да, па нашите слушатели можат да се вклучуваат и на нашиот телефон кој што редовно го прикажуваме. Тука го имате и во кадар со директни јавувања, може слободно да ни се јават, но наградната игра се разбира ево тек, затоа што веќе е поставено и наградното прашање на нашата Facebook страница. Наградното прашање за денеска е колку голови ќе постигне Себастијан Бартлор, левото крило на Норвешка, на денешниот дуел помеѓу Германија и Норвешка. Имаме веќе многу коментари на Facebook. Ќе видиме како ќе изгледа денешната наградна игра. Па има различни коментари, некој прогнозира 6, 4, 11, некој 2, некој 1. Да, возможно. Значи станува збор за едно одлично лево крило, ќе видиме колку голови ќе постигне на вечерашниот дуел Германија-Норвешка, значи Себастијан Бартол. Веќе трае наградната игра на нашата Facebook страна и верувам дека некој ќе се осмели да не се јави тука директно во програма да каже до колку часот има до почетокот на преварот кој што е во 20 часот и 30 минути. Ги очекуваме коментарите и оној кој што ќе погоди точно ќе биде најбрз наш верен гледач или слушател на нашата програма, си добива награда од Витаминка и Тритекс. Да, а ние тука во студиото си продолжуваме со разговорот со нашиот денешен гост. Да не забораваме дека ја очекуваме нашата колешка од Скопје да ни се приклучи во нашата програма, тоа малку подоцна. А сега да го довршиме разговорот со нашиот денешен гостин Кристијан Илиевски, поранешен репрезентативец на Македонија и исто така член на повеќе клубови, меѓу кои на Тутунски комбинат како матичен клуб. Зборувавме за се она што вие бевте и како играч и како член на управа сега за Европско првенство. Ваше мислење, се надевам дека не пропуштивте многу од ова што беше досега на Европско првенство, па можеме вака како еден впечаток. Не беше лесно да се следи? Не пропуштив, не беше лесно да се следи, иако не се чувствувам доволно компетентен, но ова е мое мислење. А во однос на нашата државна ракометна селекција, не би се сложил што некогаш се потенцира два моменти. Првиот, дека сме неискусни и дека поразите се добри и дека тоа е тоа. Напротив, поразите се достојни за многу болат, достојни се за една длабока анализа. Од нив треба да извадиме некои натамошни поуки кои позитивно ќе се одразат врз играта на нашата селекција. Значи, неискусни не сме. Вториот сегмент е дека пак спротивно дека толку ни е силата или дека играчкиот кадар е тој дека не можело повеќе. И со ова не се сложувам.
Круцијален момент во, во нашата група беше тоа што ние со словенците одигравме надпревар кој мислам дека можевме да го добијаме. Тоа најдобро ќе си го анализира селекторот, бевме брзоплетни. Недозволливо многу технички грешки. Во, во модерниот ракомет тоа не можеш да победиш така. Е сега, дали тоа е брзоплетост, дали е дефокусираност, не верувам дека е недоволно тренирање, но моје мислење дека тука има недостаток на спортска интелигенција. Пак ви реков, ова е само моје мислење. Јас не можам да коментирам тактичко-технички ситуации кога начело е еден таков стратег како Кирил Лазаров. Тој е еклатантен пример на остварен играч. После толку светски првенства, европски првенства, после толку голови во, во Лигата на шампиони, мислам дека тие го имат како икона од која можат многу да научат. Посебно кон пристапот на играта. Од Словенија изгубивме, и ние сите, ја малку ја подценивме Црна Гора, која синоќа ја декласира фаворизираната Хрватска, што значи дека црногорците воопшто не се за подценување. А ние мислеме дека се сме фаворити со Црна Гора, пред да се одига тој надпревар? Ние стварно мислевме дека сме фаворити со Црна Гора, а потешко ќе ни оди со Словенија, но не испадна така. Затоа реков дека спортот е многу интересен. Постои време кога треба да се консолидира нашата државна репрезентација. Јас верувам во овие момчиња. Горцум, кажав дека имат исклучиво добар, добар ракометен тренер. Сакам да напоменам нешто дека дека се ракометари во кои јас верувам дека за неколку години сите знаеме дека смената на генерација е болна и тешка. И тешко оди. Полека треба многу трпение, многу мудрост и така натаму. Како едно вистинско освежување, бидејќи јас сум заљубен во левокрилната позиција, би го посочил Цветан Кузмановски. Иако имаше периоди во кои промашуваше, многу баво го разбирам. Јас сум промашувал и најдобриот промашувал. Но сватив дека се работи за еден млад играч кој би бил врвно лево крило. Односот, движењата, настапот, репертуарот на удари, него би го издвоил како посебно освежување. Мислам дека голманот Мартин Томовски, исто во, во заедно со Митревски, дека ќе бидат тандем кои ќе бидат достојни и кои ќе ни донесат многу радост. Кога зборувам за нашата презентација, реков дека не можеме да речеме дека се неискусни. Филип Кузмановски, иако е млад, мислам дека е идниот лидер на оваа екипа. Јас тврдам дека не грешам, дека оваа репрезентација со тек на време ќе ни донеси многу радост. Дека еден ден, дали европско и светско, ние ќе поминеме и групата и ќе направиме големо изненадување. Ова е моето мислење. Ама би требало да имаме трпение, дали можеме ние да издржиме, бидејќи навикнавме на секое првенство да одиме до 8 најдобри четвртфинале, па едно време бевни петти во Европа. Јас... Дали тоа што навикнавме на успеси сега ќе можеме да се збуштиме и да издржиме неколку години? Јас не знам точно колку се вложува во словенскиот одиот ракомет, но едни словенци тие си заминаа дома. Ќе си одат и германците. Таа лига е исклучиво најјаката, изузетно добра лига. Што значи дека не само нас, но се случува и на други држави. Унгарија беше домаќин, па... Унгарија пред 20.000 публика изгуби од, за мене, едно
пријатните изненадувања Холандија. Холандија една фудбалска земја стана игра модерен ракомет. И незините играчи, јас не сум толку во оние поединости, но кога го разгледав составот, сватив дека сите играат во добри екипи. Бидејќи во оваа емисија, зборуваме се и се што околу ова селекција, најмногу за ракометот, јас би сакал да кажам нешто што ни недостасу. Сега ќе зборуваме за што би било кога би било. Нема никош да знаеме што би било кога би било, но да зборуваме што би било кога би било. Ако со една макотрапна работа имаме ние Филип Талески со цекла почит, но некаде нешто на му недостасува пред себе рекол таа спортска интелигенција. Некогаш ние би имали играч како Пепи Манасков. И кога тој би бил современик со Кирил Разаров, пази, некој ќе ми замерат, но зборувам што би било, кога било. Кога бил современик со Кирил Разаров, мислам дека два типа, таков формат на играч ни недостасуваат нова репрезентација. И тогаш би биле конкурентни и на една Данска, и на една Франција, и на една Норвешка. Но сега зборувам малци утописки и онак. Значи во една мала земја тешко во исто време тешко во исто време двајца, еден Лазаров повторно може би ќе го почекаме многу години или еден играч од калибар на Пепи Манасков. Тоа сакам да кажам дека недостасуваат такви играчи. Но во секој случај рековте треба да се издржи, има потенцијал во оваа генерација. Ќе даваме целосна поддршка на потенцијалот. Ние, како македонци? Да, го сакаме и за ово поднебие, па мислам дека е и спорт број 1 во нашата држава, баш ракометот. Толку радости, толку пречеци од кога се враќа нашите одстранство. Да не забораваме дека Вардар е двократен европски шампион. Се сеќавате колку радостни данес е ракометната. Половина Скопје беше надвор излезе да ги пречека. Абсолютно. И кога беше најжешко, па и кога беше најстудено за репрезентацијата, се пречекуваше. И така, да ме прашам за другиве репрезентации, еве, например, во групава, каде што учествуваше Македонија, а сега тие двете, Данска и Црнагора, отидува понатаму, тоа е првата група, Франција, 4 бода, и Данска, 4 бода, од 2 меча. Потоа Исланд и Црнагора по 2 бода, без бодови се уште се Холандија и Хрватска, еве Хрватска на дното. Што мислите за оваа група? Холандија, кажав дека е пријатно изненадување. Ова е сепак голем успех за нив. Данска, Франција спомнавте во групата? Франција е прво место, Данска второ. Франција и Данска со максимален учинок. Франција и Данска би требало да го играат тоа полуфинале. Но, да не заборавиме, дека завршницата на ова првенство ќе одлучат нијанси, неколку топки, ќе одлучат може би и неколку судиски одлуки кои во ракометниот свет некогаш не е грешка и вака и така, тоа е чудо. Судите имат големо влијание врз играта. На ракометниот спорт е каде што судите имат најголемо влијание. Може да биде и пробив, може да биде и пенал. Но има и еден друг момент. Може би ќе одлучи и ковид билтенот. Живееме во време на време. Јас не знам каков е тој ковид билтен кај овие екипи. Видов дека десеткуване синоќа Исланд. Секој ден не се знае до самиот почеток на натпреварите. Во таа група, мислам дека Данска веќе е заситена од, од титули, мислам дека беше Франција. Мислам дека тука Франција ќе го освои првото место. Добро, а ова втора група, Шпанија, Норвешка, Шпанија има 4 бода, Норвешка 2, по 2 бода се 3 репрезентации, Норвешка, Шведска и Германија. Односно 4 и Русија, додека без бодове е само Полска на дното во ова втора група. Значи, само Шпанија се издвојува со 4 бода. Шпанија се издвојува со 4 бода, но немој да ја подцениме и Шведска. Скандинавските земји играат исклучително тврд
и добар ракомет. Физички се безпрекорно спремни, имаат добри тренери, имаат прекрасни услови и мислам дека и тие се едни од претендентите за висок пласман. Не заборавате Шведска, иако тука е и Норвешка. И да ја прашам на крајот, за кого ќе навивате сега во отсутство на Македонија? Во отсутство на Македонија, некако најмногу ме влечи за Данска. Секако, јас... Имаат континуитет, долги години? Имаат континуитет и самата држава малку им е по-либерална. Не знам зашто така. Ја победивме, имавме симпати кон државата и некако ми изгледат многу чесно, за разлика од шпанците. Да, тоа е субјективно. Инако јас секогаш најмам првин за соседот. Ако се Црна Гора за Црна Гора, ако е Хрватска за Хрватска, кога беше во самиот врв, овај пат ете и Кајнив смена на тренер, смена на генерации, секогаш најмам за соседот. Исто и Србија, исто и Словенија. Како една трагедија е сватен поразот од Црна Гора во Хрватска, сега гледам. И навивачите, иако имале земено влезници за наредниве надпревари, иако имаат платено и хотели резервирано, велат, гледам, не ни се гледа повеќе ракомет, сакаме да се вратиме во Хрватска. Јас ви зборував за таа препотентност дека е мана. Хрватите се навикнаа на таа препотентност и мислеа дека се супериорни и така се однесуваа, но спортот е немилосрден суров. Вчера може и со повеќе разлика од 6. Малку затајуваш, може да изгубат и повеќе разлика. Малку затајуваш и одма горчливиот вкус на поразот го чувствуваш. Добро, значи Данска да видиме дали ќе се оствари како ваша желба, како јас ваша би навивал за Данск, но мислам дека тука си Франција, не ја подседуваме Шведска, Норвешка, Шпанија исто. Иако не сакам да биде. Значи повеќе кандидати. Повеќе кандидати има, ви кажав дека ќе решаваат ситници. Ви ги набројав кои ситници и на крајот ковид билансот. Не знаеме што ќе се случи. Те се ткувани многу фактори од кои во ова време на време сепак инфицираност од ковид е многу битна во овие екипи. Ако немаш тројца клучни играчи, или ќе бидиш добар, ама не можеш да го освоиш првенството. Или подобро кажано, овој апарат што вели позитивен, негативен, тој одлучува. Ете така, кој може и кој не може да игра. Ви благодарам, Илиевски, за гостувањето. Имавме еден долг и убав разговор, пријатен во нашето студио. Чест ми беше, привилегија ми беше, многу ми е мило што повторно се сретнавте, повторно ве видов. Тука би го поздравил и водителот. Ви посакувам секој добро. И доколку се вклучите во спортот, во ракометот, секако ќе следиме понатаму. И се надевам дека не е ова моје последно гостување во ова ваша емисија. Никако. Одиме сега со музичка номера и потоа бараме наш колега, односно колешка. Ке видиме дали ние е слободна колешката, но како и да е си продолжуваме со емисијата. Секако до 13 часот.